Разгорено нетрпение меѓу политичките противници во Гостивар. Претседателот на огранокот на ДУИ Башким Хасани во Гостиварскиот основен суд поднесе тужба против градоначалникот Арбен Таравари за клевета и навреди. Тужбата се однесува за Фејсбук објава со наслов „Политичката мафија во Гостивар пред неколку дена беше фатена со 100 килограми марихуана. Имаат ли овие луѓе кредибилитет да зборуваат за образование?“ Во која е објавена фотографија од Хасани и активист на ДУИ. Без никаков доказ објавува моја слика на својот Фејсбук портал и во истава слика ме обвинува за моја вмешаност во нелегално дејствие која што беше фатено од полициски службеници, акција оваа која е за поздравување и би сакал што поскоро сторителите на ова дејствие да се фатат и да се извадат пред правдата, нормално и да се казнат, и откако ќе се потврди нивната вина, тогаш ние можеме да ги обвинуваме за таквото дејствие. Навистина не можам да го разберам ова обвинување на Таравари. Разбирам политички игри, политички обвинувања меѓу политички партии, меѓу актери во политика, но ова навистина не можам да го разберам. Гостивар е мал град, сите се знаеме меѓу себе, кои сме, какви сме, што работиме и така натаму. Поднесувањето на тужбата градоначалникот го искоментира како неосновано и рече дека ќе продолжи да ја кажува вистината без оглед на судските процеси. Тие можат да одат по судови, нема никаков проблем. Јас знам и какви се судовите. Јас сум тука како опозиција и како совесен граѓанин пред се, да војувам против тие феномени со кои што се трујат со амфетамини децата, со наркотици, со мариуана, и ќе продолжам со тоа. Не може да не запрат да мислиме и да говориме против овие лоши феномени врз градот. Тие беа цели избори, месец дена кампања, беа нон-стоп со нив. Нон-стоп со ДУИ. И сега тие се фатени, не се фатени активисти на Алијанса или на друга партија. Затоа тука сум и за суд и било каде да сакаат, јас ќе продолжам да ги говорам и да барам правда за овие случаеви, без разлика на судската одлука. Во тужбата стои дека Фејсбук објавата е реванш на пресконференцијата која Хасани ја одржа во врска со доцнење на плати во основните училишта. Од судот се бара да утврди граѓанска одговорност за навреда и клевета и надоместна штета од 250.000 денари.